конкретниот случај за премиерот Мицковски што беше, добро да оди. И тој разговараше со видни личности, се разбира, за доброто, за можност за инвестиции, соработка Соединетите Американски Држави и Македонија. Тоа е добра работа и тоа треба да го прави премиерот, тоа треба да го прави владата, мислам, членови од владата, така, се разбира, министерствата, бидејќи со дома седење не можеме ништо да постигнеме. Но проблемот испадна и ова цела фама што се дигна и дека ДПМНЕ, не велам ВМРО, ДПМНЕ, така, бидејќи ВМРО е акроним и треба да си припадни во музеј и не заслужува ова партија да го носиш тоа име, како и ниедна партија од Македонија не заслужува да го носи името ВМРО, бидејќи за жал овие партии се недостојни да го носат името и повеќето од нив се криминални структури, но тоа е да го оставам настрана, да се концентрирам на прашањето, е дека тие изјави е дека тој бил единствениот од Македонија што бил поканет од претседателот Доналд Трамп. А тоа е невистина, бидејќи Да, единствениот на Балканот. Да, претседателот Доналд Трамп не го има поканато премиерот Мицковски.